Ова е Лјулзим Вренези, државен селектор во Борење. Цели 6 години го тренираше борачот Могамед Гаджи Нуров, подготвувајќи го за Олимписките игри во Токио. Во последен момент, наместо тренерот Вренези, заедно со борачот Нуров, ќе оди некој друг на Олимписките игри. Како и зошто на Вренези не му е јасно. Федерата е мундиас машинист, листен е кавал, дери пара 3 муиве пр 5 море, лора Олимпикен Токио. А тој пофшиеме уне дhe мунци Могамед Гаджи Нуров. Курсе сипас дишимеве, Комитети Олимпик е ка ndryshue. Мејлин е ка парачитен Комитетин Интернационал Олимпик Нуровин edhe ни тренер, нук еди, нук јам и сак цилин. Ибрагимов иш мунцин ме лиценц фалсификате нга Русија. Олимпискиот комитет денеска представи дел од учесниците на Олимписките игри. На оваа конференција беше извршниот спортски директор на Олимпискиот комитет на Северна Македонија Владимир Богоевски. Го прашавме зошто во последен момент е сменето името на тренерот Вренези и наместо него е испратен некој друг. На некој начин нити ние решаваме. Зашто? Затоа што во борење, например, пред месец и пол имаше квалификации за Олимписки игри. Во случај на тие квалификации да се квалификува повеќе борачи, најверојатно дека федерацијата ќе предложеше да оди и селекторот. Меѓутоа, бидејќи борачот кој е веќе квалификуван, не беше на квалификација, на тие квалификации, и он оди со својот тренер, кој веќе неколку години е со него. Значи, јас немам ништо, нити мие, нити јас, лично, нешто против Вренези. Боричката федерација на Северна Македонија пред еден месец побарала од Олимпискиот комитет со Нуров да патува и тренерот Вренези, кој вели дека нема да застане тука, а со него денеска имаше и адвокат. Асмир Алихспахич вели дека доколку не се расчисти сето ова, ќе покрене тужба до сите надлежни институции. Ќе поднесеме тужба до сите надлежни и судски инстанции, како и кривични пријави за одговорноста која што му се нанесува и штетата која што е очигледна, која што му се нанесува на еден од нашите најдобри спортисти, а тоа е господин Лјулзим Вренези. Вренези вели дека борачот Нуров не би избрал друг тренер, а од друга страна вели дека со месеци не исконтактирал со него бидејќи недостапен на телефон. Олимписките игри ќе се одржат од 23 јули до 8 август во Токио. Македонија ќе ја представуваат 8 на атлетичари.